По усвојување на владина седница, буџетот утре ќе биде доставен до собранието, а претениците ќе имаат можност месец и половина да дебатираат за парите што ќе се трошат следната година. Напишан на 500 страници, буџетот за 2019 е проектиран на раст од 3,2% на БДП, но според Министерството за финансии, растот ќе биде придвижен од личната потрошувачка, високиот извоз и растот на инвестициите. Новиот буџет предвидува државата да собере 3,4 милиарди евра. Ќе бидат потрошени 288 милиони повеќе, односно 3,7 милиарди евра, но проектираниот јас меѓу приходите и расходите е за 8 милиони евра помал во однос на годинава. На приходната страна се пресметени парите што треба да ги донесе прогресивниот данок и реформата на пензискиот систем. На расходната страна пак се влезени повисоките плати на докторите за 10% од јануари и на целата администрација за 15% од септември. Дополнителни 35 милиони евра за социјална заштита, 418 милиони за капитални инвестиции. За НАТО инвестициите буџетот е зголемен на 130 милиони евра. Земјоделците до година конечно ќе ја добијат зелената нафта, а за компаниите ќе има 50 милиони евра за инвестиции и нови технологии. За бизнисот буџетот е развоен и добро концепиран. Тие не најдоа крупни забелешки, но побара од премиерот Заев следната година тој да има поголема храброст за економијата. Тедовски рече дека води дисциплинирана буџетска политика, што пак и придонесе за стабилизација на јавниот долг на среден рок. Но до година тој ќе се зголеми за нови 600 милиони евра и ќе стигне до 54,2% од БДП.